однос на оваа изложба, овој денешен настан, тоа е меѓународна детска ликовна колонија, која што Кратово ја организира повеќе години наназад, меѓутоа запишано е 25-та по ред. Соработката на Домот на културата Јане Сандански од Ново Село со Домот на културата Лазар Софјанов од Кратово датира од многу поодамна, каде што вработените од оваа институција, без разлика како се менуваат раководните кадри, членовите на ликовното студио секогаш имаат можност да бидат дел од оваа меѓународна ликовна колонија, се подразбира под менторство на нивниот ментор Ѕвонко Тилев. Нивното учествување на оваа колонија секогаш дава резултати. Тоа се прекрасни дела кои што имаме можност секогаш да ги видиме во овој изложбен салон. Меѓутоа, не само тука, туку и во цела Република Македонија, во голем дел на изложбени салони. Но она што е важно за оваа ликовна детска меѓународна колонија е тоа што учесниците имаат повеќекратно задоволство. Значи, веднаш по завршувањето на школската година, започнува колонијата да се реализира во текот на 5 дена во Кратово, каде што децата релаксирани по завршена настава, уживаат во убавините на стариот град, имаат можност да се дружат помеѓу себе, тоа е едно. Второ, имаат можност да цртаат делот од старите градби, потоа областа или местноста Куклите, како и познатиот Радин мост.